Почитувани граѓани, почитувани новинари. 11 години за време на владеењето на ВМРО-ДПМНЕ, нашата држава беше заробена во изолација. Неизвесност, скарана со соседите, далеку од ЕУ и НАТО. 11 години ВМРО-ДПМНЕ со антидржавни политики правеше поделби меѓу граѓаните по национална, верска и политичка основа. Човековите права секојдневно се погазуваа, а државата беше на дното на медиумските и новинарските слободи. ВМРО-ДПМНЕ ниту еднаш не повика на заедништво, на обединување во реализацијата на државните и националните интереси. Таквото деструктивно однесување на ВМРО-ДПМНЕ продолжува и денес. И ден денес, почесниот претседател на ВМРО-ДПМНЕ и осуден бегалец Никола Груевски од Будимпешта сѐ уште повикува на пресметки и на пресретнување во темните улици. Христијан Мицковски и ВМРО-ДПМНЕ не само што не се оградуваат од криминалите на Груевски, туку работат по негови директиви. Мицковски и ВМРО-ДПМНЕ се посветени единствено на деструкција, лажни вести и очајнички обиди да се закочи напредокот на државата. Сѐ уште ВМРО-ДПМНЕ и Мицковски не се оградија од криминалите направени за нивното 11-годишно владеење. Мицковски и ВМРО-ДПМНЕ сѐ уште седат во Белиот дворец, кој е символ на криминал, корупција и расипништво. Почитувани, ВМРО-ДПМНЕ беше и за жал останува символ на деструкција, на неодговорно и антидржавно однесување.